Адреналин возбуда и неповторливо уживање во недопрената природа. Вака накратко изгледаше денешната слика од петтиот поред аутдор фестивал, Мариово Offroad Experience. На фестивалот кој се одржуваше 3 дена, присуствуваа над 800 учесници од 20 држави. За годинешниот мал јубилеј од 5 години постоење, имаше организирано 5 вида на спорт. Планински велосипедизам како главен спорт, потоа болдеринг, планинарење, планинско трчање и аеробик. Велосипедистите возеа 3 тури, долги 40, 50 и 60 километри. Па за прв пат сум на оваа тура, предизвике тоа што мислам дека ова е најстара и најатрактивна меѓу нас младите. Ќе возам кратката тура, таа е од 40 километри до село Витолиште, со посета и на други две села. Се надевам ќе посетиме и куќата на Стале Попов. Прв пат се среќавам со овие убавини. До сега, она што го видов, ми изгледаше многу убаво, многу интересно. Се надевам дека без никакви проблеми ќе извозам. Рекреативка сум, всушност не се бавам со овој спорт многу интензивно, меѓутоа се трудам што почесто да избегувам во природа и на вакви предели. За овој вид на велосипедизам се навистина добри предели. Ке има, се надавам, повисоки места, многу места за спуштање, нерамни терени, офроуд возење. Учесниците кои ги имаше буквално сите краеви, истакнаа дека Македонија нуди одлични можности за развој на овој вид на алтернативен туризам. Македонија располага со толку прекрасни предели, неистражени, убавени, и луѓето не знаат со какви убавени располагаме, така да овој начин е начин на кој што може да се открие тие убавени и луѓето се повеќе и помасовно да присутуваат во природа и да уживаат во неа. Организацијата е добра, луѓето се прекрасни, сите байкери се позитивни луѓе и затоа е добро човек да се дружи со нив. Има големи перспективи, треба само малку повеќе реклама да доаѓа луѓе од други краеви на светов. Токму тоа е и целта на овие манифестации, презентирање на нашите природни убавини. Организаторите на овој фестивал велат дека оваа манифестација е само иницијална каписла за да Мариово во иднина прерасне во вистински центар за развој на овој активен или алтернативен спортски туризам. Во иднина се планира исто така секој месец тука да се одржува по еден ваков аутдор фестивал. Во Македонија веќе го затврстивме фестивалот, тоа ни беше нашата цел за првите 5 години. Паралелно на големо работиме на промовирање на фестивалот во европски рамки. Така излегува нашиот фестивал во разни списанија за туризам, за аутдор спортови во цела Европа и на Балканскиот полуостров. Остваруваме контакти со организатори на вакви аутдор фестивали на целиот балкански, на целиот Балкан. Освен на спортски, Мариово денеска беше центар и на културен план. По 32 пат се одржава Мариовско-мегленските средби. Но, како и години наназад, мегленци од соседна Грција не дојдоја поради страв. Мариовците пак се сеќаваат како порано се гледале со своите роднини и пријатели од другата страна на границата. Е доаѓале, ама на скришно, по скришен пат. Преминувале на места што не се дозволени. Доаѓале ти овде, ноќе. Ноќе иделе, ноќе се враќале во Грција, во тој дел од Грција. Исто и од Мариово оделе во Грција, во Меглен, и ноќе оделе, ноќе се враќале, да не ги забележи полицијата и да нема проблеми. Вршеле и трговија. Целта на Сдруженијето е да ги соедини мегленци и мариовци, да си помоабетат овде, да си поразговарат, да се подсетат на спомените во минатото и сегашноста. И не само тие, туку и нивните потомци да го наследат тоа. Со овие манифестации, Мариово се промовира како атрактивна туристичка дестинација за сите љубители на природата, екстремните спортови, но и за сите почитувачи на нашата традиција, култура и фолклор.